Почитувани дами и господа, драги гости и пријатели на Музејот на Македонија. Ми представува особено задоволство да ве поздравам во името на оваа реномирана национална установа и да ви кажам дека изложбата која што треба вечерва да се отвори представува ретка можност во широката јавност да дојде поблиску во допир со традиционалната духовна култура на македонскиот народ. Оваа изложба се состои од фотографии кои се снимени за време на теренските истражувања во периодот од 1992 до 2002 година во рамките на истражувачки проект кој го реализираше Музејот на Македонија. Автори си во етнолошкиот одел при Музејот на Македонија, а автор на фотографиите кои ќе имате прилика да ги видите е Владимир Буцев. Јас повеќе за изложбата не би зборувала. Сакам да го поканам доктор Љупчо Листески, доцент на групата за етнологија при Природно-математичкиот факултет во Скопје да ја отвори изложбата. На културното богатство на Македонија ви посакувам да уживате во овие неколку моменти. Размислувајте малку околу прашањето за курбанот или жртвопринесувањето и особено додека ги гледате фотографиите кои главно мислам дека пренесуваат еден значаен дел или значаени моменти што се случуваат толку во оние суштински моменти кога се случува жртвопринесувањето, односно курбанот. Секогаш било провокативно за мене да размислувам за прашање. Тоа е момент кога нешто од нас, нешто што е најсуштествено во нашата околина, треба да го дадеме на Божествата, треба да го дадеме на оние од кои што сметаме или другите кои што го принесуваат, сметаат дека зависат. Жртво принесување, кога, например, во Мариова на 2 август оваа година, повеќе од 25 силни млади мажи требаше да го изнесат дивиот бик на централниот дел на гробиштата, каде што требаше да се направи жртвувањето. Тоа воопшто не беше едноставна постапка. Некои од моите колеги кои што беа околу нас, кога видоа каква бркотница се направи, а и притоа слушаа како некој од другите во околината спомнува дека предминатата година еден од младите луѓе ќе настрадал од бикот, кој што е едноснажно животно, беше коментар дека па вака жртвување не се прави. Требаше животното мирно да биде одведено до местото каде што требаше да биде убиено, да биде закладено. Започна една дискусија меѓу нас. Дали некој некогаш видел некакво жртвување на животно и притоа тоа мирно да појде и да дочека да биде убиено. Таквата ситуација предизвика многу размислувања кај нас и се разбира за цело време ние се прашувавме и се уште се прашуваме кој е тој основниот концепт, кој е тој основниот модел што не прави луѓето во таква ситуација во одредени моменти да мора да дадеме нешто од нас. Во некои од културите постојат точни податоци дека се жртвувале дури и луѓе, се принесувале човечки жртви, биле зацитувани новороденчиња во градбите во кои што требало да обстанат со векови како показатели на културите на тие народи кои што ги граделе. Од друга страна се наметнува и концептот за дарот или дарувањето. Нешто што секогаш не прави во повеќе од дар. Дарот го сваќам во оваа смисла како сакрален подарок. Не нешто што подаруваме во секојдневниот живот, туку нешто што даруваме на Божествата, на повисоките сили.
Најголем дел од жртвопринесувањата или од светите дарувања, луѓето ги правеле зашто имале проблеми. Односно во ситуации кога имале проблеми, кога имале криза, цели села, цели региони се заветувале пред Бога или ветувале на Бога или на Божествата, дека тој ден ќе го прослават принесувајќи му такви и такви жртви. Во некои региони, во некои места, дури има строго утврдени правила. Една наша информаторка во едно село во Кумановско ни кажа: Свети Никола си траже говедо. Значи, светецот е толку голем, моќен, силен, што треба да му се жртвува говедо. На другите светци им се дарува, односно жртвува нешто друго. Во Свети Николе, на едно од многу познатите култни места, Говедаровиот камен, во една од годините кога јас присуствував, беа заклани, жртвувани повеќе од 120 јагниња. Јагнињата се жртвуваат или колат на тоа место само во оној случај кога жените поста, жените кои што не можеле да родат, а биле минатата година, следната година веќе родиле. Значи, жените што родиле, носат на каменот жртвено животно што го даруваат на светецот. Таа година беа дарувани 120 јагниња. Се разбира повторно, ситуацијата таму беше многу инспиративна. Од друга страна, тука на изложбата имаме представено главно фотографии, кои што нашите колеги Владимир Боцев, Фима Анастасовска и Милка Крстевска ги правеле заедно работејќи и реализирајќи го проектот жртвопринесувањето во народната традиција на Македонија, кој што би сакал да споменам беше годен повеќе години од нашата почитувана професорка Галаба Палитушева. Се разбира, голема заслуга во целата таа работа има и таа. Сакам само уште да го споменам вториот аспект кој што авторите тука го сакаат да го акцентира, а тоа е визуализацијата на обредот, визуализацијата на културата. Во овој случај е избран еден медиум како што е фотографијата, за кој што во својот текст тие пишуваат дека во основа сакаат како етнолози овој медиум да го искористат за да ја презентират сушноста на македонската традиција, сушноста на обредот кој што сакаат тука да го презентираат на Курбано. Вториот момент со баратање со фотографија е можеби уште позначаен за луѓето кои што сакаат да ги гледат малку повнатре, подлабоко работите. Тоа е моментот на избор што да се фотографира, односно во овој случај на етнолозите. Јас би сакал во оваа прилика да ве поканам сега да ги погледнеме, фотографиите направени низ очите или призмата на нашите колеги и воедно да им честитам за убавата пригода што ни ја овозможи оваа вечер. Ви благодарам. Да, я говорю, что это не так.
Nema pitanja informacija. Uvijek se pa.